Со средства од Министерството за животна средина и просторно планирање, Општина Виница ќе работи на регулација на коритото на Градечка река. Согласно договорот кој го потпиша градоначалникот Ивица Димитров, Општина Виница ќе добие околу 8,5 милиони денари од програмата за управување со води за 2020 година. Инаку вкупната вредност на целиот проект за регулација на Градечка река е 9.991.691 денар, така да дел од средствата ќе бидат обезбедени преку Обштинскиот буџет. Градоначалникот Ивица Димитров искажа искрена задоволност од сумата што ја одобри Министерството за животна средина и очекува дека преку овие средства да се уреди еден добар дел од коритото на Градечка река, со што овој дел од градот ќе добие и еден нов урбанизиран лик кој виничани одамна го посакуваат, а особено жителите покрај кеот на реката.